ми представува чест што денес имаме прилика да подпишеме и продолжиме со стратешката соработка со Соединетите Американски држави, со стратешката определба на нашата евроатлантска иднина и цврстата поддршка од страна на Соединетите Американски држави за оваа наша перспектива. Посветено се кон оваа цел се огледа и преку нашиот јако релативно долг, но непоколеблив процес и пат кој резултираше со нашиот голем успех. Тоа е членството во НАТО во текот на 2020 година, како и почетокот на пристапните преговори со Европската унија во оваа година. Без двоумење ќе кажем дека овој наш постојан и посветен партнер и поддршката во овој процес беа и нашите пријатели, стратешки партнери Соединетите Американски држави. Потврда за тоа е и денешното подпишување со Агенцијата на Соединетите Американски држави за меѓународен развој, односно USAID, подпишување на овој амандман на 5-годишниот договор за грант за партнерство за развој. Со овој документ, со кој Соединетите Американски држави ни доделуваат дополнителна поддршка во износ од 10,3 милиони долари, се поддржува развојот на демократското општество, конкурентноста на економијата, како и вредности кои се темелиме како општество, но и борбата против корупцијата и доброто владење, како и поддршка на младите во развојот на човечкиот капитал на нашата земја и иднина. Со подпишување на овој амандман, досегашната ефектуирана вредност од договорот достигнува 22,1 милион долари од вкупно планираните 56,6 милиони долари во рамките на овој 5-годишен договор. Во оваа прилика би сакал да се заблагодарам и да нагласам дека покрај политичката поддршка досега нашата држава има добиена и значајна финансиска поддршка од страна на владата на Соединетите Американски држави преку USAID, така кумулативно од 1993 година овој износ се движи околу 840 милиони долари. Со овој договор се додава, односно се дава поддршка на нашите системски цели, односно прво, зајакната економска конкурентност, зголемена продуктивност, повисока интеграција на евроатлантските и регионалните пазари и зајакната безбедност и сигурност. Второ, зголемен придонес на младите во општеството, зајакните економски можности и подобрени социјални вредности кај младите. И трето, поддршка за активностите во врска со борба против корупцијата. Еден од темелите кон градење на демократско општество, вклучително зајакнување на отчетноста на јавниот сектор и зајакнување на општата култура на отчетност кај граѓаните. Во овие насоки ќе бидат и спроведени конкретни мерки кои ќе придонесат во градење на демократска и конкурентна држава и економија.